во рамки на истата да биде креиран буквално еден едношалтерски систем за пристап до релевантни информации. Тоа би значело дека сѐ она што ние сега го дискутираме овде, проектите кои што се на располагање за финансирање на женско претприемништво, релевантните информации кои што ги имаме веќе однапред публикувани, да водат со линкови до сите извори на податоци, за да може во иднина секоја потенцијална жена претприемачка или постојна претприемачка да може многу брзо и едноставно да дојде до значајни информации кои што нејзи би биле од голема корист. Мене ми одзема многу време. Мораме да бидеме свесни дека не секоја жена има на располагање време да се занимава буквално со проучување на документација, со проучување на информации, со буквално пребарување по интернет, можеби и со денови некогаш, за да може да дојде до неопходните информации. Самата неможност да се дојде лесно до информации ни наметнува една тековна состојба, и тоа и во делот на јавни политики, можеме слободно да кажеме дека влегува, на чувство на помал пристап до ресурси и права. И тоа е она што многу извештаи го имаат регистрирано кај нас, дека во Македонија жените генерално имаат помал пристап до ресурси и права, или барем така се чувствуваат. А кога така се чувствуваат, согласно на тоа и ќе се однесуваат. Тоа значи дека или ќе бидат обесхрабрени да пребаруваат, или ќе мислат однапред дека е премногу тешко, дури невозможно, и нема да ги превземаат потребните чекори за да стигнат до таму.